Почитувани гледачи, добредојдовте на програмата на Тера телевизија. Денеска во нашето интервју професорката Гордана Сијановска-Давкова, кандидат за председател од ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, секако поддржана и со граѓански потписи. Професорке, добредојдовте во Битола и во Тера телевизија. Добро ве најдов и во Битола и во Тера. Нешто Битола емотивно ве врзува? Да. Имам роднини во Битола, многу блиски, први братучеди, дел однив овде, дел однив за жал во Австралија, ме врзува за детството, тогаш многу почесто сум доаѓала, ме врзува со убавината, има нешто градско, нешто конзулско, има некоја магија. И загаден ме врзува во планината, за жал, е тоа ме тревожи. Најмногу ме тревожи и мислам дека загаденоста треба да се третира како безбедносно прашање. За мене, она што се случуваше во државава е рамно на елементарна непогода во светот, да има толку денови, толку високи концентрации на загаденост, парламентот, собранието би прогласило вонредна состојба. Ги оправдувате изјавите на политичарите без разлика од која политичка опција се дека еве правиме се, меѓутоа потребно е време? Време е секогаш потребно, но мандатот се знае. 4 години е времето и вие треба да докажете дека за 4 години тоа што сте го ветиле и за што сте добиле мандат од граѓаните може да го спроведете. Во некои земји дури има нешто како 3 години, 2,5 години, па се гледа до каде сте со заложбите и со остварувањето, иначе се во прашање празни политички зборови. Што ви кажа битолчани на средбите со нив? Многу проблеми. Многу проблеми, главно проблемот што го зачнавте со загаденоста и вистина е страшно тажно ваква убавина да биде загадена, се разбира. Тоа го врзуваат за рек Битола, но и нешто друго ми кажа, дека речи си со средства од надвор, од ИПА фондовите, била готова, бил готов проектот за пречистителна станица, но сега ништо од тоа. Не знам колку е тоа така, ама верувам дека е така. Рекоа дека и тука има проблеми со вработувањето. Велат дека слично на мене дека она што е околината на Битола, дека ветува можности за не само за елитен, не само за обичен туризам, за елитен туризам, дека архитектурата, историјата, градот на конзулите, околината води од секаков вид минерални и слично, дека сето тоа може да гарантира убав живот од туризам и од здрава храна, доколку си ја очистиме земјата. Ова е печалбарски крај во минатото. Најголем дел од тука заминаа за далечната Австралија. Сега тоа продолжува. Ве плаши? Ме плаши. Многу празен ме плаши. Е широк сокак? Да, да. Зошто тоа го дозволува едните и другите? Па, зошто го дозволува, зошто не се бавеа со суштинските прашања на граѓаните, туку со собствените. Заборавија дека тамо се заради граѓаните, а не заради себе. Значи, тие треба стратегија да имаат за Битола, стратегија да имаат за животот, бидејќи ветија живот. Ама ова не само што не е живот на луѓето, туку и на природата, кога ќе се сукобите со природата, се знае кој е губитникот, тоа завршува во трагедија. Тие ветија живот преку НАТО Европската Унија, вас ве критикуваат Пендаровски, вели гласот за Силјановска, глас за ретроградни процеси, враќање во минатото и трет мандат на Ѓорги Иванов. Не, далеко од тоа. Јас сум одамна во ЕУ и НАТО амбиентот, одамна, што не важи за сите мои против кандидати. Јас сум од 90-тите години во најпознатите европски научни меѓународни институции. Но прашањето е друго. Да, човек треба да разговара, да преговара, да се договора, но самите договори не веносат ни во ЕУ, ни во НАТО. Не.
договорите се потребни, но набрзо ќе видиме дека е така. Веќе слушаме, иако е Зоповски, од господинот Хан за подготвителна фаза. Значи, ко не унесе оди со воз, понекогаш јавилам со Ориент Експрес, а ништо не се смени од предходната власт за овие две и неколку години. Се смени само власта и името. Во ЕУ се оди, не, ЕУ се носи дома со стандардите европски, во кој е првиот, владењето на правото, во беспоштедната битка со корупција и криминал, во крај на непотизмот, во стручна и компетентна јавна администрација, во независно судство, што нема да биде водено во најважното тело за судски реформи од страна на премиерот. Самото тоа покажува една опасно пореметена рамнотежа на власта, не само во корист на едната глава на извршната власт, владата, туку во првата глава, најголемата глава, семислечката глава во самата влада на премиерот. Тоа не е премиерски британски систем, тоа е нешто друго. Се заканува со она што на Балканот е познато како цезаризам, бонапартизам, каудилизам, со конзулство, зашто ние немаме традиција на практикување на демократија. Иако на тоа го додадеме феноменот на поданичка политичка култура, бидејќи политичката фабрика, наречена државна јавна администрација или цела мрежа на органи е таа што работи божемно, во празно, како воденица на празно, тогаш имаме сериозен проблем. Затоа и од Битола и од секаде заминуваат најдобрите, не само заради парите, не само заради убавините оти однадвор кога ќе дојдат овде се восхитуваат на нашите убавини, туку затоа што не гледаат живот и иднина во земја во која послушните и најблиските до власта ги окупираат најважните позиции, а најумните, најквалификуваните и најталентираните, всушност европјаните и американците во Македонија, слободно на пазарот на светот се надпреваруваат и се ценат. Што мислите, каков е односот на медиумите, на јавноста, на социјалните мрежи кон вас како кандидат? Им забележувате за нешто? Не само што јас им забележувам, веќе во првичниот извештај и на ОПСЕ. На ОПСЕ, тоа да го слушнавме. Да, тоа е. На... Да, тие се точно во една малограѓанска средина, која за жал ја креираат не само невидливи ликови по мрежите, туку и новинари, кои јас не знам по колку текстови напишале за мене и за моето семејство, се гледа дека тие не се фокусираат на промените што јас ги заговарам, не го ценат како надвор знаењето, успешноста, дигнитетот и интегритетот, туку влегуваат во политичката игра, не како новинари, не како слушатели, туку како актери. Ми се случува понекогаш да не знам дали разговарам со против кандидат или пак со новинар. Но тоа е животот. Може би како жена имам поголем имунитет. Животот ме научил тоа. Работата со студентите ме научила да бидам трпелива, да го почитувам соговорникот. И во секоја жена има голем витез скриен, особено во земја како Македонија, во која и покрај тоа што ние работиме три пати повеќе од мажите, на функциите, на највисоките, се уште ги нема. Не нема. А вие велите во еден, во една реклама, за да се средат работите, како во домот е потребна жена. А што е ако не Македонија, еден дом, еден прекрасен дом на припадници на жените и мажите, на различни етнички заедници? Во тој дом мора да има стратегија, мора да има ред на нештата,
Мора да има почит на оние кои добро работат, мора да има укор за оние кои лошо работат. Ако ги наградувате во семејството, попусто оние кои треба да ги искарате, домот нема да биде добар. Или ако го окупирате домот, мислите дека само ваш е, ги заборавите останатите, тогаш имаше еден добар филм, Дом за бесење, реваншистички дом. Ме интересира како ќе го споите правото со политиката? Одат заедно, паралелно или секоја се раздвојуваат? Особено во контекст на договорот од Преспа е прашање. Не. Прво настанало правото, правото и политиката одат заедно. Не е точно дека се разделени. Точно е дека во светот на меѓународната политика анархичноста е поголемо и точно е дека потешко врви правото. Но светот се колнел многупати после погроми, после првата, после втората светска војна, дека ќе воспостави барем минимум институции. Институција не може да функционира без право и процедури, за да може луѓето да имаат верба во заедницата. Дури и суд е воспоставен, како што знаете, во Хаг. Значи, каде што има суд, има и пресуди. Е сега проблемот во што е? Не е во судот и во пресудите, туку што повторно политичарите од највисок ранг сметаат дека тоа што важи за малите држави не важи за нив, или тоа што важи за некои држави не важи за сите. Тоа е така наречената селективна правда. Ама денеска како крик слушаме во светот зборување за така наречениот социетален конституционализам, за деимперијализација на правото, за политика во границите на правото, за облагородена политика со морал и со право. Зошто не живееме во комфорен, ниту духовно, ниту физички свет. Да се запрашаме зошто е тоа така. Токму поради селективната примена на правото. Но денеска, кога и доминацијата има... на политиката. Да, да, затоа и ве прашува, дали ќе го поништите договорот од Преспа? Не, јас не сум ни кралица, ни крал. На Твитер тоа го напишавте? Не можам да поништам, не. Никогаш израз не поништувам. Дека го поддржувате престанскиот договор. Јас само велам дека, се што не е втемелено на право, уставно право, па и задолжително меѓународно право, е правно проблематично. Тоа не може да вроди со корен и со развој. Може да продуцира проблеми. Оно што се случуваше во Македонија, во текот на преспанскиот договор, па извинете само да ги дадете вие катаден менуваните изјави на некои политичари. Јас не знам кога се тие, оние кои се или оние кои не се. Нивните изјави беа далеку подраматични од моите. Јас и го терам континуитетот, правен и морален, како што му личи на еден професор. Дека секогаш ќе верувам во минимум право, зашто само околу него може да се соберат нациите, државите во светот, секогаш ќе поддржувам судски разрешници и мислам дека светот оди во тој правец. Последните вести што доаѓаат од Брисел, нели Брисел нас не е конечната дестинација, дека Европската комисија за 2-3 години ги предупредува членките дека ќе почне да ги санкционира сите активности што се насочени или кои што значат кршење на правната држава. Погодете зошто? Зошто веќе гледа во собственото друштво држави кои, иако се внатре, забораваат на правната држава. Зошто аплаудира на преспанскиот договор и на таквото решение со Грција, какво што беше? Секој од надвор истото би го сторил, бидејќи меѓународната заедница сака решени проблеми. Таа е практична и прагматична.
Ако представниците на државите не ги предочат препреките и проблемите на патот кон прифаќањето на некои решенија, тие ќе им поверуваат дека 80% чувме на BBC стојат за тоа. И да подсетам, после неуспешноста на референдумот, ние чувме некои драматични изјави од многу важни држави членки на ЕУ, дури и го чувме директорот на Heritage, како рече дека веројатно ќе има многу проблеми ако огромен број на мнозинството не стои зад овој договор. Значи, не е доволно само политичарите во наше име да седнат и да решат проблеми. Да, може да бидат и наградени со Нобелова награда, дури или предложени. Да подсетам и Милошевич, ама и Милошевич малку требаше да подсетам да биде предложен за Нобелова награда. Зошто? За да се затвори еден проблем. Тоа не е доволно. Ја добија заевта Нобелова награда? Не знам, не знам. Но начинот на кој што се предлагаше и одлучуваше овде не е во ред со критериумите што мене ми се познати при доделувањето на Нобеловата. Не, воопшто не ми смета. Се најди на Financial Times. Не ми смета воопшто Ципа и селфито, зошто да не. Двајца премиери од две држави велат дека решиле проблем, дека се модерни, се сликаат на селфи, но не е доволно селфито. Без химната, тоа е вашата реплика. И без химната, ама и без народот. Селфи е едно, ама за траен мир треба договор меѓу граѓаните, што може да се спроведе. Еве да цитирам мој колега, мислам дека деновиве и во Македонија беше, Армаколос. Тој како вели искрено дека ние грците успеавме да го направиме тоа што никој друг не го сторил во поновата историја. Да го редизајнираме, значи не вели Гордана Силјановска, идентитетот, историскиот и културниот наратив на соседниот народ. На тоа господинот Оздола Данило Таск-Туск му вели, вели дека голема е жртвата, но вреди. Така предпоставувам дека и кога господинот Заев би бил европски политичар, или господинот Ципрас, истото тоа би го сториле. Ама, обично, професорите, обично луѓето, за прашања што се однесуваат директно на нив, на државата, на историјата, не можат да одговорат и без да го заборават срцето. Затоа ги држат раците на срцето кога слушаат химна. Кога ви даде објаснување не само вас туку и на сите на целата јавност дека тоа е заради протоколот и заради доцењето на авионот, што прво искоментиравте или помисливте? Навредливо. Навредуваат? Го навредуваат, ги навредуваат не само нашите национални чувства, извинете, туку и здравиот разум. Химната не патувала со авионот, па доцнењето да предизвикувало, да предизвикало нејзино отсуство. Не. Јас сум гледала утакмици меѓу држави, кога имало проблем со лентата или со снимениот материјал на химните, па малку подоцна почнувале, зашто светот треба да види дека тие играчите ги персонифицираат државите, а тие химните се најакиот симбол на државата. Ако сите имаат, ајде да се... Еве, да, дали може да се случи тоа во Грција, да прашам јас? Никогаш. Втори дел од мотото на кампањата е татковината повикува. На што повикува татковината и како тоа да го врзиме со владењето, од ваша, владењето на правото? Да, зборувавме во првиот дел, меѓутоа со Титаник. А со Титаник, видете, интересен феномен, ама една група на истражувачи прашуваше фокус групи што би можело да биде мотото за овие избори. Кога најголемиот дел
и мене не ми е јасно зошто, одговорија татковината повикува. Кога велам јас татковината повикува, а за себе велам дека сум либерална особа, воопшто не мислам на таткомински војни или одбрани и така натаму. Бидејќи некој го толкува тоа како туку... патриотизам. Не, патриотизмот може да биде и уставен патриотизам. Да го браните владењето на правото. Значи, јас многу пошироко гледам на ова. А кога го споменувам Титаник, повеќе пати сум го употребила во алегорична форма. Например, кога слушаме дека македонското општество ќе биде едно општество за сите, не можам да не кажам дека кога ќе речете едно општество за сите, вие мислите на демосот, на демократијата, на граѓаните индивидуи. Ако мислите на рамноправност на сите етноси, како што слушам, тоа е, ние велиме правниците, нешто невозможно, контрадиктио ин адјекто. Бидејќи не можете вие со бинационална држава, во која што секогаш има губење и добивање, во која што го нема третиот сегмент, денеска е денот на ромите, по малите заедници, не. Значи, едно општество за сите може да биде не етнократија, току само граѓанско општество на индивидуи кои се рамноправни пред законот и граница за колективните права кои треба да се почитуваат согласно меѓународните инструменти се индивидуалните права. Зошто? Зошто ако не сте вие со вашиот индивидуален капацитет, тој или таа што треба да се надпреварува, или тој или таа за кој само одлучува според критериумите на знаењето и компетентноста, некој друг ќе интерпретира со списоци, со партиски книшки, со политички притисоци. Тоа не е модерно европско општество. И затоа јас сум рекла дека ако капетанот на бродот не е граѓански ориентиран човек, тогаш тој брод може да има проблеми како Титаник. Или ако сами се качите на бродот, а заборавите зашто како капетан имате согласност или не, ќе ви се случи побуна. Го помните прекрасниот филм «Побуна на бродот Баунти»? Значи, мора да ја уживате до вербата и на посадата, ама и на останатите. На крајот блиц прашање, ќе победите нови избори? Мислам дека ќе победам. Ке имате ли проблем во таа ситуација да го победите, да го подпишите решението како председател на Република Северна Македонија? Решението не мора да решението. Уставот вели дека, уставот вели дека председателот дава заклетва дека ќе ги почитува дека уставот и законите или уставните и законските одредби. Не. Јас кога ќе се најдам во статус на председател на државата, се разбира како некој кој е легалист и конституционалист, ќе го почитувам постојниот правен поредок. Јас говорев дека сама, врз основа на своето право на самоопределување, имам право да се однесувам и поинаку. Но, кога се во прашање уставот и законите, се додека не се сменат, тие важат за сите, па и за мене. Јогата им ја препорачувате на луѓето? Никому не препорачувам ништо. Или сугестија? Секој си бира што сака. Јас сум имала ретка прилика да ми покажат, и тоа делува, како понекогаш се разбира, јас сум и христијанка, тоа не е проблем, има механизми, човек, значи да се добеде во хармонија себе си, да се абстрахира од проблемите, за да може да биде продуктивен и креативен. А тоа е потребно и за председател. Ви благодарам за интервјуто и посакувам успешна кампања и се гледаме во друга прилика. И јас особено на интересните прашања. Ви благодарам, се чувствував прекрасно во Битола и ако е така, во вашето студио. Ова не е тера инкогнита. Ова е вистина тера.
Ви благодариме. Почитувани гледачи, тоа беше денешното интервју со председателскиот кандидат професор доктор Гордана Силјановска-Давкова. Останете со програмата на ТЕРА.